Не постои, ама Законот за локална самоуправа познава заедничка надлежност. Тоа ви го зборувам како некој кој знае локална самоуправа, така што не знам кој ви решал дека не постои заедничка надлежност, ама постои. Кај образование, кај здравствена заштита, кај социјална заштита. Значи, определени надлежности ги врши Министерството за локална самоуправа, определени надлежности центрите. Една од надлежностите наброени во Законот за локална самоуправа за единиците на локалната самоуправа е и заштитата на животната средина. И таа е заедничка надлежност. Впрочем, основната идеја на овој закон и на другите беше што? Координација, заедничко настапување и на централната и на локалната власт. Иначе заедничката надлежност не е само македонска специфика, во сите закони ќе најдете изворна надлежност и оригинерна надлежност и заедничка или поделена надлежност и уште така наречена делегирана надлежност. Многу често, кај делегираната надлежност, во суштина се работи за државна, ама подобро се остварува на локално ниво и се пренесува. На пример, многу пати ние викаме колку ли надлежности треба да се пренесат на градот Скопје од централно ниво, значи на пониско ниво.